Денеска од Босилово најавуваме дека Владата на Република Македонија ќе распише посебен оглас за закуп на земјоделско земјиште на територијата на цела Република Македонија, а кој што ќе се однесува и на бизнис секторот, односно на сите домашни и странски инвеститори кои што се заинтересирани за нови земјоделски капацитети. Површини кои што ќе бидат дадени со услов за доставување на посебен деловен план за инвестиции и одреден број на вработувања. На секој можен начин, земјиштето во Република Македонија и сите наши потенцијали треба да ги ставиме во функција на економијата. Со самото добивање на поканата за членство во НАТО и евроинтеграциските процеси, интересот на странските инвеститори, односно во првата половина од оваа година, за разлика од претходната, имаме за три пати зголемен износ на странски инвестиции во државата, вкупно 327 милиони евра. Ова е особено значајно, бидејќи и во агросекторот, односно во земјоделството, интересот на домашните и странските инвеститори е голем и затоа владата е на потек да распише посебен оглас за инвестиции. Членството во НАТО и Европската Унија на овој начин носи и зголемени вработувања, носи стабилни откупни цени, отварање на извозот, односно зголемување на растот на учеството на земјоделството во вкупната економија. Затоа на 30 септември да излеземе за Европска Македонија, да заокружиме за Европска Македонија. Благодарам.